Експерти од Франција ги учат нашите универзитетски професори од Факултетот за образовни науки и од Филолошкиот факултет како да создадат европски учител, кој по дипломирањето ќе можат слободно да се вработат во било која земја. Филип Габриел, уште од создавањето на универзитетот во Марсеј, работи со студентите како по студирањето да се вработат. Јас работам на ова поле и со студентите и со наставниот кадар на Универзитетот Екс Марсеј, кој што е еден од најголемите во Франција, а можеби и во Европа. Мојата работа е да им помогнам на студентите да научат повеќе на оваа тема, да бидат сигурни дека добиле соодветен тренинг, соодветни компетенции, соодветни знаења, за да имаат можност да најдат вработување. Европскиот проект има за цел да помогне на наставниот кадар на Штипскиот универзитет како да ги прилагоди студиските програми за идните воспитувачи и наставници во основните и средни училишта. Реформи имаме и ние секои 4 години на нашиот факултет ги ревидираме студиските програми и ги дизајнираме согласно европските потреби. Што е тоа што го внесуваме во нашите студиски програми? Сите трендови и потреби на модерното европско образование се обидуваме да ги задоволиме преку образование на нашите студенти во насока на создавање на европски учител, како на пример внесуваме предмети инклузивно образование, внесуваме предмети мултиетничко и интеретничко образование, тоа се нови трендови. Петреска вели дека треба да им биде и предизвик идните наставници и воспитувачи да ги учат како да ги креираат и образовните политики на локално ниво, бидејќи процесот на децентрализација тоа им го овозможува.